Денеска сум во посета на населеното, населбата Автокоманда. Увид правиме на гадрежните активности при реконструкција на улицата Бабчор. Ова е една многу фреквентна улица, која што доста од граѓаните ја користат. Во изминатиот период се правеше изградба на паркинг простор за околу 50 на места за паркирање. Исто така, овдека на ова улица имаше и повеќе приклучоци на зградите кои што гравитираат на улицата, затоа што се правеше доградби на зградите и нивни реконструкции. И сега во оваа фаза одлучиме да направиме на комплетна санација. Вкупната должина на улицата е околу 110 метри. Заедно овдека учествуваше и јавното предприятие водовод и канализација, имавме заедничка активност. Тие работеа на замена на водоводната мрежа и реконструкција на атмосферската и фекалната канализација, а наша обврска е асфалтирањето. Би сакал да упатам апел ова улица, затоа што честопати знаат да ја користат и возачите на тешки товарни возила, значи ова улица не треба да се користи за тешки товарни возила. И апелот е за сите оние возила кои што одат кон општина Бутел и населбата Железара, а што се тешки товарни возила, да го користат булеварот Александар Македонски, 16-та македонска бригада. Купната инвестиција на работните активности е 1 милион денари, изведува че фирмата Адра.